почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Денеска сме овде како претставници на граѓанскиот сектор од општина Струмица, но и како загрижени граѓани кои живеат, дишат и егзистираат во овој град, за да го изразиме нашето мислење и сериозна загриженост по повод неодамна најавеното идејно решение за новиот изглед на старата полициска зграда, сместена во срцето на градот и во која треба да бидат сместени повеќе институции. Како што можевме да слушнеме, за 10 месеци, почнувајќи од денес, токму овде треба да изникне така наречениот бароктен објект и за кој треба да бидат потрошени 1,1 милион евра буџетски пари, тоест пари на граѓаните на Република Македонија, а без притоа да има какво било расправа или пак на кој било начин да бидат консултирани граѓаните на општина Струмица да го изразат своето мислење. Почитувани сограѓани, ако се суди според најавеното идејно решение за обликот на градбата на објектот, неминовно се наметнува заклучокот дека оваа градба никако не може да се вклопи ниту во урбаното обкружување на градот, ниту пак во урбаната живеачка. Затоа, ние, граѓанските асоцијации од општина Струмица, денеска сме тука да го изразиме нашето несогласување и нашиот став по однос на ова прашање и да укажеме дека во овој момент, кога половина од населението тоне во сиромаштија, а другата половина во потрага по пристоен живот масовно се иселува во западноевропските земји, воопшто нема потреба од трошење милионска сума на пари за така наречени барокни зданија, кои патем беа актуелни во 18-тиот век. Денес ја живееме ерата на постмодернизмот, чие што главно обележје е минимализмот, а не раскошот и кичот. Живееме во 21 век и така треба да се однесуваме, а не ретроградно и со брзина на светлината да се враќаме назад. Струмица е европски град, град со своја повеќевековна традиција, обичаи и култура и културна живеачка. И струмичани многу добро знаат што им е потребно, а што не во нивниот град. Затоа сакаме да упатиме јасна и гласна порака. Струмица не сака никакви така наречени барокни зданија и кич објекти и Струмица не смее да дозволи да биде зафатена од вирусот на барокизмот. За крај, сакаме да ги информираме граѓаните на општина Струмица дека во наредниве денови граѓанските здруженија од општина Струмица на повеќе отворени пунктови во градот ќе собираат потписи против ова идејно решение и секој граѓанин со својот потпис ќе може да даде и свој придонес за зачувување на автентичноста на објектот, кој, пред се и над се, не би требало да наликува на накитена новогодишна елка или на подвижна макета. Ви благодарам.